Во рамките на Битфест, битолчан имаа ретка можност да ги погледнат исклучителните колекции на модната дизајнерка Тамара Перес, која неколку години живее и работи во Швајцарија. Во 2011-тата добива Европска диплома за моден дизајн и модерни техники. Истите имавме можност да ги видиме во незините две колекции, кои ги представи пред љубениците во модата во нашиот град. Колекцијата која ги воодушеви битолчанки беше она со македонски мотиви, чиј истражувачки дел во креирањето на истата, изворноста на народните носи, нивната духовно-семантичка и естетско-декоративна функција беше во соработка со Битолскиот завод и музеј. Тамара беше пресрекна што има можност да се представи во својата земја. На 7 години живеам и работам во Швајцарија, во Лозана. Значи, првиот тој моден порив доаѓа уште од многу млада возраст, меѓутоа развој, значи почнувам пред едно 7 години, така поефективно, кога имам време, значи да се посветам на тој креативен дел од себе си, кој морав да го извлечам, да го преставам на површина и кога постепено, значи технички почнав да се обучувам, за да на крајот резултира со еден бачлор во Швајцарија, завршен во рекордно време, со унапредување, со добри услови, значи со добри резултати кои ми овозможија брзо да се лансирам и да се поврзам во модното општество во Швајцарија, каде што се представувам веќе сезонски, значи со трета колекција која е во тек и две успешни колекции веќе представени и две, значи пред тоа кои беа поврзани со во процесот на дипломирање и на таа техничко дообразување, значи модно. Како би ги опишале своите колекции? Најдобро е ова секојаш дизајнерот лично да се праша. Да, видете, секоја колекција има своја историја, но секоја колекција мора да носи еден ампрант, еден отисок од мене, нешто што го носам длабоко во мене, која има потреба, значи да се види, било да биде тоа во волуменот на самите креации, било тоа да биде во некој пред се, значи најповеќе што ме инспирира е техничката компликација на реализацијата на самиот модел, која секогаш, значи, се обидувам да ги решам прво тие технички солуции кои доведуваат до необичност на самиот модел при самата, значи, презентација и мислам во самиот процес на креирање на неговата функционалност, на можноста кои материјали ќе го изразат, значи, тој функционален, модерен и едноставно енергичен изглед на облеките кои сакам да го изразам, но во секој случај да не помине тоа во театралност, да не премине тоа во нешто кое нема да биде носливо, туку напротив да изрази жената која јас имам замислено како мој потенцијален клиент, а тоа е една модерна и динамична жена која има потреба од овој свет, која мора да изрази својата моќ. Значи секоја колекција има свој аспект и најчесто се тоа инспирации кои ги влечам од повеќе аспекти, дали тоа да биде уметноста, дали може да биде, значи, и социјалните движења кои се во моментот во општеството и се тоа нормално техничкиот аспект ми е многу битен кој се забележува на крајот и во деталите. Имате ли основен лајт мотив, кој е вашиот заштитен знак во самите колекции? Како што реков, тоа е техничката, значи техничката компликација, таа компетентност техничка која секогаш ме инспирира да одам подалеку, да поварам една нова, значи едно ново решение за секоја една следна креација. Така што го мислувам целиот процес за целата колекција и се обидувам, значи најбитните, интересните технички решенија да се проследат во сите креации кои се дел од таа една целина која за секоја сезона, значи, мора да има свој извор. Колекциите на Перес носат една нова свежина во модниот поглед. Истите се карактеризираат со волумен, едноставни и внимателно избрани бои, акцентирани со црвената, која го символизира линкот со македонските предци. Незината работа е објавувана во повеќе престижни модни магазини, меѓу кои италијанските Грација и Лук, Fashion Mag од Франција и многу други.